Те паметам како таква на видеозаписот „Некој друг“ на ДНК. Јас прв пат зборувам вака малце подлабоко и моментално сум буквално исклучена дека има камери. Нема да ги заборавам никогаш. Некако можеби и доцна ја пратив, не можеби, него доцна ја пратив таа порака: „Како си?“ Андре постојано ми велеше: „Чувај се.“ Он беше таков, секогаш ме прашуваше да не треба нешто. И постојано ми велеше: „Чувај се.“ Што би им кажала да се тука? Навистина не се сами и дека како и доброто, така и лошото поминува. Мене не ми е добро. Јас, на пример, не се согласувам со тоа дека секоја девојка, жена треба да има тајни. Не, никој не е совршен. Јас не сум совршена. Кажам, овде сум на Nesquik Stars фестивал. Несомнено е дека си врвен актер. Што најмногу те научи актерството? Јас сум јас, јас со многу малку луѓе. Ова е моето прво гостување некаде каде што јас зборувам од еден сосема друг и поинаков агол. Од сцената на МНТ, правец во студиото на Ресет, ни е Драгана Левенска.